Од септември ќе започне со работа најавуваниот ургентен центар во Штипската клиничка болница, изјави денеска на прес заменик генералниот директор доктор Билјана Евтимова. Во интерес на пациентите, се надеваме летото ќе го завршиме, така да од септември, сега да не кажуваме, неблагодарно е да се каже период, но се надеваме од септември дека веќе ќе почне да биде во функција. Ургентниот центар ќе биде хируршки, интернистички за источниот и југоисточниот регион. Да бидат сместени првично за да се дијагностицираат и после тоа да се третираат таму каде што е потребно да бидат третирани во нашата болница. Кризата во заливот предизвика недостаток од суплементот контраст, што служи за така нареченото длабинско рентгенско снимање. У моментот, значи, имаме снимање и го чуваме, значи, за итни случаи. Повеќе сега тие што се за контроли, што треба да прават снимки со контраст, би сакал, нели, да се воздржат овие недела два, недела две, додека не видиме со производителот како ќе се одвиват работи. За десетина дена мамографот ќе биде поправен и ставен во функција, најави Захариев. Зошто нов нема да се купува? Во интерес на времето за пациентите да не чекат, бидејќи нов, како нов апарат е процедура за јавна набавка што се одвива месец, два, понекогаш и три ако има жалби. Во се очекува, значи, штом стаса дело, се надеваме за десетина дена да профункционира. Дали со приемот на нови 25 работници, чиј оглас денеска е објавен, ќе се ублажи дефицитот од кадар во болницата? Релативно го ублажува дефицитот, но по завршувањето на овој оглас, веќе во припрема сме и правиме планови за нов оглас, што планираме, здрави Боже, некаде околу септември, октомври се надеваме, нели, да може уште еден оглас да распишеме. За колку? Па ние ќе бараме за околу 30 вработувања, колку ќе добиеме, тоа е веќе со договарање со Министерство за финансии и Министерство за здравство.